12. февруари 2024 година. Од овој датум понатаму, нема да може да напуштите земјава со пасош или со лична карта на кој стои старото име Република Македонија, иако важноста на личниот документ не е истечена. Овие документи повеќе нема да бидат валидни. Ако одите со нив во некоја институција, нема да може да завршите работа. Граѓаните треба да извадат лични документи со новото државно име и тоа на нивни трошок. Во просториите на Министерството за внатрешни работи во телевизија, каде што се поднесуваат барања и се врши фотографирање за лични документи, се чека во ред. Понекогаш се создава метеж, што резултира со турканици и нервоза. Но, оние кои се внатре пред кабините, веќе успеале да закажат термин. За разлика од нив, Владо Јовановски, кој треба да ја промени возачката дозвола, воопшто не можел да стапи во контакт со операторот. Ево, размислувам моментално што да правам. Ова е невидено институционално насилство од страна на институциите кон граѓаните. Значи, одредуваат некакви процедури кои едноставно не се возможно да се исполнат. Тука ги прашував надлежните како да постапам. Сите одговараат, мора прво да закажете термин, а термин е невозможно да се закаже. Процедурата за вадење нови лични документи е предизвик уште од самиот почеток, при закажувањето. Некои со часови чекаат од другата страна на слушалката да слушнат глас. Како се јавевме е многу време, а терминот, рече си, два месеца. Терминот. Колку пати се обидовте да дзвоните до него добиете оператор? Тоа е мачно да го кажеме. Тоа не може да се сетиш колку пати се јавуваш за да го добиеш оператор. Тоа е, да не претерам, вака ќе речеме, преку 100 пати. 3 сати. Значи, од 9 до 12. А брзо го добивте операторот или? Не. Колку пати чекавте? Па, значи, сигурно едно 20 пати, 30 може свртевме на телефонот. За операторот да го добија многу долго. 2-3 месеца ги барав, но добро се јавија, подигна постапка за 2 дена, многу брзо ми заврши. Еве, сега ја подигнав. Што вадевте? Возачка дозвола. Само тоа ви фали од овој цел сет документи што треба? Лична карта, ама тоа ми е закажано за 23-ти, 24-ти. И што ќе правите во тој период од 12 февруари 13, ајде од кој ќе важи? Па имам пасош со Северна Македонија, така да тој ми е како личен документ. Пред еден месец вртам едно пола сат. Се беше заузето, ми закажа за 13.10. А некои имале повеќе късмет, па успеале лесно и брзо да се поврзат со операторот. Со сопругот дојдов да проверам дали ми готова возачката. Не чекаше многу, имаше среќа. И сега готова да ја земам. Мислам да прашам дали е готова, тој ќе да ќе се подигне. А операторот брзо го доби или од повеќе вртења? Па јас да ви кажам, имавме среќа, брзо го добивме. И за мене кога беше исто така, брзо го добивме. Трпение, трпение, само трпение да имаме сите, секи биде во ред. Чекавме месец и па. А операторот брзо го добивте или? Да, брзо го добив и закажав, дури можев и да бирам дату. Менував два документа, 3000 ми чинеш. Да, тоа. Денеска задоволна од работата, не сум чекала многу на ред, така да поминав добро. Старата народна мудрост вели трпение спасение. А за да добиете термин, навистина ќе ви треба трпение, ама и време. Воопшто не може да се добие. Ајде да пробаме со 00389 72 92 92 92. Од мобилен речи си невозможно и контакт да воспоставите. Од трет обид. Оваа музика и пораката ве молиме почекајте, сите оператори се зафатени. Ја слушаме веќе 6 и нешто минути. Очигледно, многу тешко се добива кол центарот за закажување за термин за промена на лични документи.
Повикувачкиот центар за телефонско и електронско информирање и закажување термини за поднесување барање за издавање личен документ не е во Министерството за внатрешни работи, туку работата и е доверена на приватна фирма, компанијата Симболико, која оваа услуга ја врши за потребите на МВР. Само праша и се обиде да стапи во контакт со нив на бројот што стои во договорот за јавната набавка, но нашите обиди беа залудни. Помош се бара од Народниот правобранител. До омбудсманот се поднесени над 40 представки кои се однесуваат на неможноста да се закаже термин, на начинот за подмирување на трошоците за издавање личен документ, за доцнење во издавањето откако документите се поднесени. Граѓаните се жалат од апаратот што самите го финансираат. Ние навреме сигнализиравме дека Министерството за внатрешни работи треба да ги зајакне капацитетите и во смисла на закажување, но и во смисла на издавање на личните исправи и поготово за личните карти. Од причина што граѓаните после 12 февруари 2024 година ќе немаат валидна лична карта, односно лична исправа. А што тоа значи? Дека прво ќе се изложат на опасност да бидат санкционирани од страна на Министерството за внатрешни работи. И второ, што е уште по-проблематично, граѓаните не може да остварат ниедно право пред ниту една институција, што значи правниот промет ќе биде целосно блокиран. Граѓаните не може да пристапат пред банки, пред судови, пред нотари и пред било која јавна институција, доколку се инсистира личната карта, односно личната исправа, да е валидна согласно измените на Уставот. Од Министерството за внатрешни работи велат дека ги зајакнале капацитетите за да одговорат на сите барања. На шалтерите се работи и за викенд за да се забрза процесот. Со сега имаме променето над милион пасоши. Зборуваме исто така и за промена и на лични карти и на возачки дозволи, така што според она што нели го имаме ние како проекција дека ќе се заврши се во зададениот рок. Ние повторуваме постојано дека нема да има никакви казни за луѓето кои што нема да извадат нов документ, но пак ќе повторам, ние како Министерство за внатрешни работи ги правиме, ги активираме сите можности, нели, сите капацитети за да се овозможи граѓаните да добијат нели личен документ до зададениот рок. Но ќе кажам пак, на пример, еве што се однесува до пасошите. Рокот е февруари. Но нов пасош ви треба единствено ако патувате надвор од државата. Ако патувате во јуни, може да го извадите во јуни. Така што во тој дел, пак ќе повторам граѓаните да не бидат загрижени, за сите ќе бидат обезбедени нели термини и сите граѓани ќе можат да ги извадат своите лични документи. Тоа е за пасошите, што преми со личните карти, ако нема извадено, ќе одиде во банка, на нотар, извршител? Да, значи, исто така, обезбедени се термини за сите граѓани кои што аплицираат и за лични карти, доколку има потреба, ќе се обезбедат нови термини, се со цел на граѓаните да им се даде услугата и да можат сите оние кои што ќе побараат да извадат личен документ, тоа и да го добијат. Граѓаните не само што се мачат за да ги променат личните документи, тие и плаќаат повеќе, откако надлежните во март одлучија да ги зголемат цените. МВР објасни дека поскапувањето се должи на новите цени на увезените образци, зголемените трошоци за одржување на системот, што го врши странски економски оператор, како и поради набавката на нови машини. Што значи ова во практика? Цената на пасош за лице до 27 години не се промени и остана 1500 денари, плюс административната такса од 100 до 200 денари во зависност од возраста. Ако имате над 27 години, вадењето нова патна исправа во редовна постапка ќе ви чини 2000 денари, 500 денари повеќе отколку предходно и уште 300 денари административна такса. Новите лични карти поскапеа за 120 денари и сега треба да одвоите 310 денари. Промената на возачка дозвола предходно чинеше 280 денари, а сега 410. Ако ви се брза, ќе платите повеќе. За пасош поитна постапка треба да издвоите 6100 денари, 1600 повеќе од предходно. На ова треба да ја додадете и административната такса.
Нова возачка дозвола по брза постапка чини 1230 денари плюс 170 денари административна такса. Се обидовме да пресметаме колку промената на личните документи ќе го чини едно четиричлено семејство, составено од двајца возрасни и од две деца. Па така, ако постапката е редовна, тоа значи два пасоша од по 2300 денари и два пасоша од по 1700 денари или вкупно 8000 денари. Нови лични карти за родителите 620 денари. Уште две возачки дозволи во редовна постапка вкупно 820 денари, ама ако се додаде административната такса од по 170 денари се добива 1160 денари. И веќе сме стигнале до сума од речиси 10.000 денари. Граѓаните остануваат со попразни џебови, но и со многу прашања. Зошто државата издаваше лични документи со старото име по 2019 година, кога собранието ги донесе уставните измени за промена на името во Северна Македонија? Уставните измени со 81 глас за беа изгласани на 11 јануари 2019 година, но државата продолжи да штанца документи со Република Македонија. Граѓаните плаќаа и добиваа нови документи со старото име, а сега се принудени повторно да платат и да ја помина целата процедура, затоа што нивните документи повеќе нема да бидат валидни. Велат, на своја кожа ја почувствувале народната, сиромавиот плаќа два пати, па бараат помош од државата. Се разбира дека финансискиот трошок треба да го спроведе државата, да го понесе државата, бидејќи основна функција на институциите во една држава, во нормална држава, е да ги заштитат правата на граѓаните, односно да овозможат заштита на граѓаните од секаков вид на насилство, вклучително и од насилството кое владата го врши врз собствените граѓани. Па по логиката државата треба да ги покрие тие трошкови. По самата логика, меѓутоа, ние сме стално колатерална штета. Трошокот требаше да биде на државата. Би требал државата, бидејќи тоа ги е промени, често пати ги менуваат. Да речеме, сега плаќаме, може за 2-3 години пак обново, пак да плаќаме и така на тоа. Како ќе кажат тие, мора по пропис, што треба, држава е држава, што треба мора да се плати, или мора, што ќе кажат тоа, што се договора тоа. Иначе не е многу, што колку та е, не е многу, маце, не е многу. Еднаш на 10 години го менеш и нешто да плачеш, да викаш нешто лошо, не треба. Би можеше да субвенционира некој дел од износот, другиот дел граѓаните, ама тоа е што е, мораме тоа да го направиме. Го погледнавме член 3 од Уставниот закон за спроведување на аманманите за промена на Уставот и таму е јасно наведена обврската на државата. Постоечките официјални документи и материјали на јавната администрација за меѓународна употреба и документите за внатрешна употреба кои може да се користат надвор од државата ќе се усогласат со аманманот 33 најдоцна во рок од 5 години од неговото влегување во сила. Од ова јасно произлегува дека однапред се знаело оти документите со старото име кои беа издавани изминатиот период нема да бидат валидни кога ќе навршат 5 години од влегувањето во сила на уставните измени. Мислам дека владата не се пресмета добро во однос на примената на уставните амандмани во делот на личните исправи, од причина што уставот беше сменет на 11 јануари 2019 година заедно со уставниот закон за спроведување на измените на уставот кој стапија на сила веднаш на 12 јануари 2019 и од тој момент рокот за усогласување на законите и подзаконските акти требаше да се испочитува и во рокот 6 месеци, требаше сите овие прописи да бидат донесени на тој начин што сите граѓани после тој рок која ќе пристапат да стекнат исправа да имат со новото име. И затоа јас како народен правобранител уште пред неколку месеци кажав дека граѓаните се ставени во ситуација да бидат оштетени не по нивна вина, бидејќи државата не изготви соодветни измени во овие
подзаконски и законски акти, не изготви соодветни образци за издавање на нови документи и на граѓаните им се издава исправи со старото име, а од друга страна им се прогласува за невалидни. Од тие причини сметав дека државата треба да го сноси теретот за овие трошоци и граѓаните да бидат ослободени од ваквите давачки. За жал, владата не се произнесе по овој став и ситуацијата е таква каква што е. Сметам дека Министерството за внатрешни работи и владата требаше да ја преиспитуваат претходната одлука и сите граѓани на кои им е издадена лична карта, патна исправа, сообраќајна или возачка дозвола, по стапување на сила на измените на уставот, требаше да ги добијат со нови образци, а не да се чека Законот за патни исправи, Законот за безбедност во сообраќај да се сменат дури 2021 година, Законот за лични карти уште да е во постапка и собранието уште го нема усвоено и да продолжат да издаваат вакви исправи со стари образци и после да ги принудиш граѓаните да ги сменат исправите кои им важат скоро 10 години, а вие по одлука на собранието да ги прогласите за невалидни. Но од Министерството за внатрешни работи посочуваат дека било потребно време за да се изврши промената. За да ги набавите овие документи, прво, ние не ги изработуваме тука во Министерство за внатрешни работи, ги набавуваме од германска фирма, која што има добиена на тендер, и тука има јасни правила. За да добиете, да направите нарачка на документи, тоа треба да го направите една година однапред. Ако сега сакате да купите документи, ќе ги добиете наредната година ова време. Така што постојат рокови, потоа не само набавката, мораше да се направи измена и на софтверот, да се прилагодат машините, сето тоа бара време. А да почнете со таквите извршување на работите, мора откако ќе биде исполнета нели целата таа законска регулатива. Не можете вие однапред да почнете нешто доколку не е прецизирано. Промена на правилници, сите тие нели потребни работи кои што требаше да се направат, откако беа направени, тогаш беше возможно да може граѓаните да ги именуваат своите лични документи. На забелешката на омбудсманот дека државата треба да понесе дел од трошокот, од Министерството за внатрешни работи велат дека тие не одлучуваат за тоа. Доколку некој од парламент или влада се донесе било каква различна одлука, ние ќе ја почитуваме. Ние сме Министерство за внатрешни работи и постапуваме според законите. Доколку нели има било каква промена, доколку некој направи некаков договор, тогаш се разбира ќе го почитуваме, но сега значи постапуваме според она што е договорено и ова прашање беше расчистено уште пред нели неколку години кога беше донесен првпланскиот договор. Министерот Спасовски изминатиот период ги смируваше граѓаните кои нема да успеат да ги променат личните документи до 12 февруари да не стравуваат од казни. Најважно е тоа дека сите ние кои што сакаме да добиеме термин или го добиваме термин, да го почитуваме тој термин. Бидејќи изместувањето на терминот значи проблем за целиот тој систем. Значи нема да има никаков проблем во остварувањето на правата. Јас сметам дека според оваа динамика која што имаме, ќе се успее успешно да се завршат сите тие промени на личните документи. Во ниту еден случај нема да стане збор за казнување на граѓаните, тоа нема да го направиме, ниту пак да трпат во остварувањето на своите права. Така да, во континуитет, како ќе се одвиваат состојбите, каква ќе биде состојбата генерално со промената на документите, такви одлуки ќе носиме. Јас ја слушнав една изјава на Министерот за внатрешни работи, дека нема да бидат казнети граѓаните по истекот на овој рок, но тоа не е решение. Решението е да се најде еден преоден период каде што граѓаните ќе можат да ги остварат своите права пред банки, пред други јавни установи, со поднесена барање за издавање на нова лична карта и со старата, бидејќи старата е валидна во смисла на рокот за издавање, но е во сила како резултат на измените на уставот. И во таа насока мора една група која, во која ќе учествуваат Министерството за внатрешни работи,
Асоцијација на банки, Народна банка, Народен правобранител, Комора на извршители на нотари и други институции, за да може да се уедначи пристапот и граѓаните да не бидат ставени во ситуација да не можат да ги извршуваат своите основни права и обврски. Целиот процес со промената на личните документи може да предизвика и други компликации, кои, како проблем, досега срамежливо се отвора. Но треба да се има на ум дека во првата половина на следната година не чекаат избори. Прашање е што со луѓето кои имаат лични документи, чија што валидност е прекината само поради промената на името, а во меѓувреме нема да успеат да го променат документот. Ваков сценарио не е предвидено со изборниот законник и ќе треба да се регулира, велат од Државната изборна комисија. Со цел, сите граѓани кои имаат над 18 години и лични карти или пасоши со непроменето име, а со валиден датум, да го остварат нивното гласачко право. На крајот, навратување на неколку факти поврзани со процесот за издавање нови лични документи. Во Република Северна Македонија до крајот на септември се издадени околу милион патни исправи и над 800.000 лични карти. Граѓаните можат да закажат термин и да поднесат барање за промена на документи само по местото на последно пријавено живеалиште. Граѓаните од еден град не може да поднесат барање за издавање лични документи во друг град, без разлика каде се родени. Освен Скопје, во другите градови не се чека повеќе од една недела за промена на личен документ. Министерството за внатрешни работи уверува дека сите подрачни единици за управни работи имаат капацитет да ги услужат граѓаните. Над 32 милиони евра ќе инкасира државната каса доколку сите граѓани ги променат документите до февруари. Ви благодарам што повторно бевте со нас и гледавте Само прашај.